Маријан Николовски на радио Слободна Македонија. Една, не бих кажал мистификација, тоа си е фалшификација. Пошо тука обрати внимание како са ставени годините. 1912. Тоа е годината кога е формирана албанската држава. Значи тоа кога е. Сега тоа е, значи, продолжеток. Таа платформа, некој веќе кажа, дека тоа е своевиден продолжеток на платформата на идеите на Призренската лига од 1878 година, која сака сите османлиски вилаети тука, кои са, значи, и вклучително битолскиот, солунскиот, тоа да бидат значи, објавени за албански. Тоа е. Сега, добро, ама 1912 година до 1912 година постои Османлиска империја. Потоа веќе Македонија е поделена меѓу балканските земји. Значи, таа шема не може да се користи. Не може да се користи, нема Призренски вилает, нема други тоа. Значи, тие барат продолжување на таа идеја. Сите поранишни османлиски вилаети. Ете, тука е претензијата. И затоа и нашите соседи скокат, пошто тоа са претензии кон Грција. Тоа са претензии не само кон Македонија, значи претензии кон Грција, претензии кон Србија, пошто дел од тогашните османлиски вилаети, тие не се на таков на етнички презнак, на етнички принцип, нали, дел од Црна Гора. И сега, ако се признае таков геноцид потоа, значи ти им признаваш правото да барат територија од Грција, територија од Македонија, територија од Црна Гора, територија од Србија. Тоа им го признаваш. Значи, ако прифатиш, еве како е направено тоа 1912. Зашо 1956? Тоа е следното прашање. Да, зашо 1956? Сега. Тука пошо 1944 година се формира македонска држава како дел од Југословенската федерација. Така. Ама сега тогаш наводно тука е замката. Значи, пошо тогаш знаеш до времето, до смртта на Сталин, и како и тука нашите историчари велат, нали, пред да има малку попуштане, разведрување и така, има малку сталински систем во Македонија. Сега, тој сталински систем, тоа е, значи, независно дека, значи, по 48 година Тито се судира, нали, влегол во судир со Сталин, но тука има една административност и има навистина има репресии, но тие репресии не са посебно кон албанците, тоа са репресии, нали, кон македонци кои не прифаќаат тоа, кон сите тоа. Сега таа навистина, ето тоа е замката, пошо сега ВМРО, денешното ВМРО, нали, кој е наследник на ВМРО, тие са така, тие имат штета од тој период, пошто са гонити. Сега, кога има штета од тој период, ама вие имате штета исто. Значи, како ви е проблема, значи да се објави геноцид и врз тоа, па геноцид и врз нас и така и така. Значи, да се отнесе на сметката на србите. Ама србите, и тука игра, пошто србите доминирали во Македонија, нали, наметнували, нали, тука. Ако постоел геноцид од 48, условно кажано, да не биде геноцид, нека биде репресивни мерки врз македонско население. Ако тие репресивни мерки ги трпели и албанското население. Добро, ама тие не спорно за тој период. Апа не, сега тоа е проблем за тоа што албанците се одвојуваат од таа работа. Одвојуваат од таа работа, значи геноцид, тоа геноцид врз албанското население. Периодот 12-56. Значи геноцид врз албанцото. Се едно тогашната власт и македонска власт вршила посебен геноцид врз албанците. Нели? Кој е глупо. Сега да кажете дека не е споено со репресиите врз македонците. Не, и сега и другата замка, зашо така? Тоа е за да може. Еве сега ние зборувавме за пописот.
и дека тие нема да изпаднат толкова. И еве сега, кога не изпаднат толкова, како? Па до 56-та имат директен геноцид. Кој е признаен, ако го се признае геноцид и тоа, па албанците ќе бидеа многу повеќе и за тоа сега са. И кога викат, нели, има... Тоа се теории на заговор. Ама нема теории на заговор. Точно тоа е мислата. Сега албански политичари и тука и од Дуј баш така размислуват кога се тоа. И викат, добро, нели, така беше. Кој има во Источна Македонија, нема ни еден албанец. Нели така, нели, во делови од Источна Македонија. Па има албанец, пошто геноцидот спречил тоа, инаку ќе имаше. Тоа си е теза која се турка. Ние понекогаш така се отнесуваме со тие работи. Абе, глупост, шо е тоа зборот? Ама тоа си има. Тие си имат стратегија. Ние немаме стратегија за да се зачуваме државата, а тие имат стратегија како да освојуват туги држави, туги земји. И тоа, еве, сега вчера, во Дневник, има една многу интересна споредба меѓу македонската химна и албанската химна. Па албанската химна е директно целосна милитаристичка, ама апсолутно, директно, со оружје ќе бориме, ќе освојуваме, секој читател, слушател може да земе да спореди македонската химна. Слободно ќе живееме, нали, тоа е ептен друго. Тоа е така еден македонски космополитизам. Овие са точно директни етноцентрици. Па тоа им е целта. Ние тоа мора, значи, секој граѓанин мора да свати целта. Прикриена зад такви позитивни лозунги, па за соживот, па шо е толку проблем, па еве сега равноправност во шо? Равноправност како граѓанин, да. Равноправност со албанци, со турци, со власи, роми и така натаму, бошњаци и така, равноправност, но некако етнички. Да ме прашаме на работа. Вие сте историчар, јас пред некој видов уште 1-2 историчари кои што зборуваат на таа тема. Вие имате некоја теза во која што велите дека 12-та, 56-та е поврзана од некаков друг аспект. Ништо случајно нема Маријанна на тоа. Кога прашате за моето лично мислење и став е дека врз македонскиот народ, веројатно врз албанскиот од 46-та, 7-та, врз оној кој што размислува поинаку од тогашниот комунистички систем, се вршени репресии. Јас мислам дека македонците и албанците веројатно треба да најдат заеднички некој став околу тоа да расчистат со таа историја на комунистичката диктатура во Македонија. Меѓутоа, вие имате некој став. Зошто историчарите молчат и не зборуваат на оваа тема? Тоа сега да прашам. Зашо историчарите молчат? Историчарите, за жал, молчат, пошто тие немаат... Каде е Институтот за национална историја? Сега, Каде е Институтот за македонски јазик и литература? Види сега, Каде се институциите да ги објаснат овие работи? И јас да кажат дали имало геноцид, дали имало репресии, факт е дека имаме досија 250.000 досија во Македонија. Така, ама еве сега пред неколку... Во нив има и албанци и македонци има. Пред неколку денови директорот на военниот музеј, професорот Александар Стојчев, со документи докажа дека врз албанците нема никаков геноцид, станува збор како идентитет. Ама не од македонската држава, не од македонските власти. Ама има репресии врз македонците од македонските власти. Има, ама тоа са, значи, тука мора многу така дефинитивно да ги разделиме работите. Тие сакат да кажат, значи да се признае дека врз нив како етнос, значи, сега ќе кажам, како етнос сакат да признаем дека има геноцид врз нив, како етнос, не како поединци има и врз македонци, и врз албанци, и врз турци, и така кои не се сложува, ама тоа не е за тоа што етносот да... Нема да трнеме платформата на страна. Да трнеме платформата на страна. Добро, зашо сега... Прашањето, зошто македонските историчари не зборуваат на таа тема? За тоа шо? Значи, македонските историчари, за жал, сега може да ми наброиш ти некои познати имиња македонски историчари сега, а ти се пак знаеш од малку по-раншното минато, повеќе можеш да ми наброиш сега. Сега нема став. Нема став и јас ќе дадам еден пример. Еден жесток пример пошто тоа се пак е, може да каже некој, тоа е комплицирана работа. Една некомплицирана работа. Во 2013 година, кога беше 110 години на Илинденското востание, во Институтот за национална историја доаѓа телевизија и барат, нали, да се каже нешто 110 години Илинден. Нали? Тука веќе нема контраверза, нема тоа. Колегите се закучија во своите канцеларии, бегат,
Шо бегаш? Шо те е страв? 110 години Илинден. Айде, това сега е контраверзно, нали? Може да се каже опасно. Нали? А шо е опасно е 110 години Илинден? Ако 110 години Илинден, значи това е опасно, па това тук им е супер опасно. Това е за жал. Круг со Маријан Николовски на радио Слободна Македонија.